Социјалните пакет мерки кои ќе се активираат од 1 декември нема да бидат единствени. Состојбата перманентно се следи и доколку има потреба, идентични мерки ќе има и во наредната година, изјави министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Тоа ситуацијата како влада будно ја следиме, се прават анализи и секако во 23-та година, доколку има потреба, ќе биде проширен опфатот на нови категории на граѓани кои што ќе добиваат финансиска поддршка. Од 1 декември повеќе социјални групи, како што се самоохрани родители, лица со попреченост, лица приматели на парична помош од Агенцијата за вработување, пензионери и други ќе добијат месечни социјални надоместоци, но Тренчевска најавува и проширување на категориите граѓани. До крајот на годината, односно на следните 4 месеци, овие категории на граѓани се детектирани како најранливи категории на граѓани кои што и досега не добивале никаква финансиска поддршка во делот на антикризните мерки. И затоа ги вклучивме во овој пакет на антикризни мерки.